Најмалку 17 лица загина во напад со огнено оружје во средното училиште Марџори Стоун Мандаглас во Флорида. Нападот го извршил поранешниот ученик Николас Круз, кој претходно бил избркан од училиштето поради недисциплина. Круз застрелал три лица пред училиштето пошто влегол во објектот и го активирал противпожарниот аларм. Повеќето од учениците мислеле дека се работи за уште една вежба во случај на пожар, но налетале на Круз, кој застрелал уште 12 ученици. Me and my friends were going downstairs because we thought it was a fire alarm, and he was loading up the gun, and we all go upstairs to the third floor. And, like, everyone get into a classroom, and we hear bullets coming closer and closer to us, and then we just hear kids screaming. Полицијата и специјалните единици веднаш по пријавата пристигнале во училиштето и започнале со извлекување на учениците. Најголемиот дел од нив успеале навреме да се засолнат затоа што пред 6 недели училиштето извело вежба во случај на токму ваков напад. How could this ever happen in this country? How could this happen in this state? This is a state that is focused on keeping all of our children safe. You come to the conclusion this is just absolutely pure evil. Круз мирно и се предал на полицијата еден час по нападот во училиштето. Нападот во Марџори Стоун Мандаглас е шестиот оружен напад во училиште во сад годинава и најсмртоносниот напад по оној во основното училиште Сенди Хук, во кој загинаа 20 деца и 6 вработени. Од тогаш до сега во сад се регистрирани дури 291 оружен напад во училиште, што во просек представува по еден ваков напад секоја недела.